Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз Штип на денешниот прески презентираше дел од мерките од својата изборна програма со која ќе се запре одливот на млади луѓе од земјава. 400.000 иселени лица, факт кој јасно говори за моменталното состојба во државата. Станавме држава без младина, бидејќи младиот човек повеќе не верува во лажни ветувања за подобра еднина. Владата во изминативе 8 години ниту во еден момент не понуди решение за отстранување на оваа појава, рече Даница Рамбабова, кандидат за пратеник од СДСМ. Идната влада на СДСМ ќе ни спроведе следните мерки. Работодавачите кои ќе обезбедат прво вработување на млади лица до 29 години, под услов да ги задржат на работа најмалку 2 години, ќе бидат ослободени од плакење на социјални придонеси во период од 1 година. Субвенционирање на вработување на невработени млади лица на возраст од до 29 години со месечна финансиска поддршка од 6 месеци. Обуки за млади лица и невработени за постојни и нови компании. Стажирање на млади до 29 годишна возраст. Финансиска поддршка за проекти кои ќе обезбедат вработување на млади во помалите градски или селски средини. За таа цел ги повикуваат граѓаните на 27 април да гласаат за промени за нов почеток.